Анкетите го загрижуваат врвот на СДСМ, затоа се уште се тактизира и се одложува одлуката дали ќе има двојни избори. Алфа од извори близки до врвот на владеачката партија дознава дека последните мерења на рейтингот покажале дека опозициската ВМРО-ДПМН е води кај вкупниот број гласачи. Разликата е посебно изразена само кај македонците. Во СДСМ се кршат копијата околу двете варијанти. Дали штетата би била помала доколку се оди на предвремени избори и да се пресретне падот на рейтингот пред тој да стане драматичен, или да се остават уште две години период во кој ќе се обида да го поправат имиџот во јавноста, па ќе се забораваат договорите со Грција и Бугарија, но и ќе се одработат гласачите со зголемување на платите, отписи на долгови и други популистички мерки. Официјално од СДСМ само признава дека ставовите им биле спротиставени. Дали е време сега, имајќи ги во предвид реформите кои што следуваат во Република Македонија и процесите пред се во делот на почеток на преговори со Европската Унија, дали треба тие процеси да бидат стопирани со неколку месечно трошење на енергија во евентуални предвремени парламентарни избори. Ќе се измери добро и ќе се донеси најдобрата одлука. До сега не се случило олку брго пред одржување на какви било избори да нема официјално објавени мерења на јавното мислење. Сепак, освен падот на рейтингот, на СДСМ не му оди во прилог да оди на предвремени избори. Фактот што пратеничката група на ВМРО-ДПМН е поделена по гласањето за уставните измени. Секој поинакво сценарио би значело силна и монолитна пратеничка група на ВМРО-ДПМН. Инаку ВМРО-ДПМН е неколку пати побара предвремени парламентарни избори, а иницијативата ја поднесе и во собранието. СДСМ пак колку пати ја одложува одлуката, а конечно ќе пресече на 3 март, за кога е закажан партискиот конгрес на кој треба да биде избран кандидатот за председател.